Спроведовте тендер за две полуприколки. Се распиша тендерот, имаше лицитација, таа лицитација ја доби фирмата покажа Мој дилер. Вие ги донесовте, ги добивте полуприколките, да заклучам? Да, да. И што се случи со нив? Ги пропувале полуприколките, валјда треба некое тестирање да се направи, дека полуприколките не се добри, просто кажано дека се крш. Ги регистриравте? Мислам дека они ги има регистрирано, да. Не може, комунално може да ги регистрира, не можат они. Дали формиравте комисија за квалитетен и квантитетен прием? Не знам. Не знам, верувајте. Тоа било, не, не, според тендерската документација. Вака сега, се што е според тендерска документација мора да биде исполнето. Основата на сето ова е за квалитетен прием комисија да има, која немало. Кога стигнале полуприколките, се до обуката за нивно користење, никој во комунална хигиена не приметил дека тие се тотално неисправни. И дека Да, се согласувам јас со вас, апсолутно. Зошто немало комисија за Ама ја не знам како, можеби имало, не знам, таа комисија треба Имало за квантитетен од тројца, но немало за квалитетен прием. Можеби се направил пропуст. Кога е вратена банкарската гаранција, дали знаете? Не знам. Правниците треба да ги прашаме и не можам, на тоа ме прашувате ситни детали, не можам да се сетам. Знаете кога се враќа банкарска гаранција by the book? Добро. Тоа е после извршување на тендерот. Треба да прашаме. Значи, сте ги примиле, а од друга страна се неисправни и од трета страна сте ги примиле. Ама не можете, не, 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 сега, вака се. Само да ми слушате. Не прием. Сте ги регистрирале. Ама не знам дали комунална хигиена ги регистрира. Ама не регистрирани на комунална хигиена. Сака да Добро. Не, не, остајте ги, ако ќе ги Не може да ги регистрира никој освен комунална хигиена, ме разбирате? Можеби они направиле превид, ги регистрирале.